Една година по претставувањето, BYD започна со производство на третиот модел од својата луксузна филијала Янгванг, означен како У7. Тоа е голема лимузина која со својот електричен или плагин хибриден погон ќе ги предизвикува премиум моделите на светските марки. Преполн е со револуционерни технологии, како што е ослонувањето, кое место традиционални хидравлични амортизери користи електромотори со магнети. Благодарение на него, задните тркала можат да се свртат за 20 степени, со што значително се зголемуваат маневарските способности при паркирање. Внатрешноста може да биде во конфигурации со четири или пет седишта, а системот за полуавтономно возење е заснован на три лидари, пет радари, 13 камери и 12 ултразвучни сензори. Електричната верзија располага со четири електромотори со вкупно 1305 коњски сили, кои обезбедуваат забрзување до 100 километри на час за само 2,9 секунди. Максималната брзина изнесува 270, а големите батерии со капацитет од 135 киловат часа овозможуваат поминување 720 километри. За тоа придонесува и екстремната аеродинамика со коефициент на отпорот на воздух од 0,195. Со истите електромотори располага и плагин изведбата, која заради сместување на дволитарскиот боксер со 272 коњски сили е малку подолга, а нејзините батерии се доволни за 200 километри електрична автономија. Во корелација со сето наведено е и цената. Во Кина, Янгванг У7 чини меѓу 77 и 87 илјади евра.